Одлука. Оценувачката комисија на 54-тиот Македонски театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ Прилеп, во состав Бедија Беговска, претседател, и членовите Лилјана Богојевиќ и Маја Вељковиќ Пановска, ги доделува следните награди. Награда за рекламен материјал се доделува на Нгадњим Мехмети за рекламниот материјал од претставата „Смртта на Дантон“ во изведба на Албанскиот театар од Скопје. Награда за кореографија и сценски движења се доделува на Ѓерѓ Превази за кореографија и сценски движења во претставата „Смртта на Дантон“ во изведба на Албанскиот театар од Скопје. Награда за музика се доделува на Димитар Андоновски за музиката во претставата „Пиреј“ на Театарот „Војдан Чернодрински“ Прилеп и музиката во претставата „На отворено“ на Театар Комедија од Скопје. Награда за костимографија се доделува на Розе Трајческа Ристовска за костимите во претставата „Макбет“ на Македонскиот народен театар Скопје. Награда за сценографија се доделува на Константин Трпеновски за сценографијата во претставата „Макбет“ во изведба на Македонскиот народен театар Скопје. Награда за современа сценска драматизација се доделува на Љупчо Георгиевски за драматизација и адаптација на претставата „Животинска фарма“ од Џорџ Орвел во изведба на Театарот „Антон Панов“ од Струмица. Награда за млад актер „Трајко Чоревски“ се доделува на Тони Денковски за улогата на Горниот во претставата „На отворено“ во изведба на Театар Комедија од Скопје. Награда за млада актерка се доделува на Симона Димковска за ликовите, таа имаше неколку ликови, во претставата „Физика на тагата“, а во изведба на Театарот од Куманово. Награда за женска епизодна улога се доделува на Билјана Драгичевиќ Пројкоска за улогата на Карлота во претставата „Странци“ во изведба на Драмскиот театар од Скопје. Награда за машка епизодна улога „Димче Трајковски“ се доделува на Гзим Жерко за улогата на Сенжист во претставата „Смртта на Дантон“ во изведба на Албанскиот театар од Скопје. Награда за главна женска улога се доделува на Марија Спирковска Илиески за улогата на Велика Мегленовска во претставата „Пиреј“ во изведба на Театарот „Војдан Чернодрински“ од Прилеп. Награда за главна машка улога се доделува на Александар Степанулески за улогата на Јон Мегленовски во претставата „Пиреј“ во изведба на Театарот „Војдан Чернодрински“ од Прилеп. Награда за режија се доделува на Игор Вук Торбица за претставата „Баки, краток преглед на распадот“ во изведба на Народниот театар од Битола. Наградата за уметничко остварување на претстава во целина и се доделува на претставата „Бакхи, краток преглед на распадот“ во режија на Игор Вук Торбица во изведба на Народниот театар од Битола.